Завршува изградбата на петтиот објект во населбата Хабитат. Зградата располага со вкупно 12 домови со различна квадратура. Семејствата кои имаа можност да аплицираат на последно распишаниот оглас требаше да исполнат неколку услови за добивање на дом. Меѓу нив да бидат економски активни, а предност во изборот добиваат младите брачни парови или пак семејства со мали деца кои во моментов живеат во објекти со неповолни услови. Во меѓувреме, Хабитат Македонија потпиша меморандум за соработка со локалната самоуправа во насока на водење на регистар на стамбени згради во општината. Од Здружението велат дека ќе се прави анализа за интересот на граѓаните, дали во следниот период ќе бидат изградени нови објекти во населбата. Сега се завршува петата зграда која што е во Велес, меѓутоа ова е евиденција на постоечките стамбени згради. За нови згради тоа е во рамките на друг проект и нормално зависи од интересот на граѓаните, а мислам дека има интерес на граѓаните и ќе видиме понатаму како ќе го продолжиме тој проект. Програмата на Хабитат предвидува самите членови на семејствата чии апликации ќе бидат одобрени да се вклучат во изградбата на сопствениот дом. На тој начин тие стануваат партнер семејства и соработуваат со волонтерите од целиот свет кои помагаат во изградбата на објектите. До сега се изградени четири згради во кои свој дом обезбедија 24 семејства. Истите се енергетски ефикасни и изградени се според сите стандарди. Од Хабитат Македонија велат дека досега соработката со локалната самоуправа е одлична и се надеваат дека таа ќе продолжи и во иднина.